во, да разберем, на власт во Бугарија дојде политичка партија која согласно реториката на евентуалниот премиер и официјалниот мандатар Кирил Петков ќе има една поблага реторика во однос на така нареченото македонско прашање, односно како што тој вели, ние ќе разговараме на многу подруги теми освен историските кои во овие година, година и пол беа наметнувани од официјална Софија и така се случи ветото. Значи во Бугарија се случи еден вид на политичко пропаѓање на политичките партии, чинители, лидери, кои го ставија ветото на Македонија и кои играа на таа реторика. Алудирам тука пред се на лидерот на ВМРО БНД, кој доживеа катастрофален пораз, кој си поднесе оставка. Можам да констатирам дека тој е веќе политички мртовец. Гледаме дека... Немојте, може да ја повлече оставката? Само извинете да докажам, не ви се меша во вашето излагање. Сакам само да докажам дека и политичката партија на Бојко Борисов, која до пред овие избори и до април беше владеачка партија, деценијска владеачка партија во Бугарија, ги изгуби изборите. Таа политичка партија заедно со Красимир Каркачанов стави вето. Едноставно се смени политичката клима и политичката ситуација во Бугарија. Во тој контекст, кога во Бугарија ќе дојдат на власт политички сили кои ќе бидат многу, како да кажам, по-прогресивни, по-европски или во реториката по-благи, со кои ќе може да се разговара нормално, цивилизацијски и европски, да се решат абсурдно наметнатите проблеми од официјална Софија, okay, е... тогаш да, верувам дека меѓународната заедница, Брисел, одвоиме посебно сакам само за што да кажам, и... ја го доставам контекстот дека тогаш меѓународната заедница во Македонија едноставно преку своето влијание, да не се лажеме и да не бидеме наивни, го искористи тоа влијание, веројатно влијаела врз одлуката на пратеникот Кастриот Реджепи, да ја донесе таа одлука во Македонија да не се случи пат на владата, за да не се отиде во еден процес на некоја велат политичка криза, ја е велам распишување на брзи предвремени избори, со кои ќе се изгуби политичкиот така наречен историски момент, со кој Македонија може евентуално да ги почне преговорите во декември со Европската унија или да се влезе во процес на нормализација на односите меѓу Македонија и Бугарија да се наоѓаат решение. Морам да ве подпрашам, бидејќи морам да ве подпрашам. Натаму оди вашето излагање дека нашиот, односно почетокот, евентуалниот почеток на преговорите и добивање на датум зависи само од оваа власт? Не. Само е, зошто би влијаела меѓународна заедница да не падне оваа власт? Бидејќи како што кажав, ќе се испуштеше политичкиот или историскиот моментум каде што гледаме активирање на дипломатската служба и на самата Европска унија, на влијателни земји како што е Франција, значи Холандија е тука, тие земји кои го кочаа европскиот пат на Македонија и на Албанија, вклучително во изминативе две години, заради одредени причини, владење на правото или нереформирана Европска унија, тука алудирам на Франција и на Холандија, потоа се случи бугарското вето, доколку се случат предвремени парламентарни избори кај нас и се влезе во процес на разговарање едноставно само и само за избори кои ќе освои власта, тогаш дебатата ќе се префрли во нашето општество, во нашата држава, во тој правец. А од друга страна, Бугарија после перманентна политичка криза во изминативе 6 месеци, каде што гледаме дека изјавите одеа во таа насока, дека се додека не се создаде стабилна политичка влада во Бугарија, ние не можеме да влеземе со техничката влада во процес на решавање и тргање на ветото, ме разбирате? Значи, во Бугарија можеше и веќе се трга во процес на стабилизација на политичката сцена, веројатно формирање на стабилна политичка влада, која ќе биде релевантна и ќе ги има, да речеме, алатките и можностите и легитимитетот да влезе во процес на решавање на предходно ставеното вето од предходните владеачки гарнитури, а во Македонија во 2022 година ќе се отидеше во сосема друг правец, во едни распишување на предвремени избори, со кои дебатата ќе се префрлеше само на изборите.